Во рамки на групата на либералите има слух и таму имаме пријатели кои што сакаат да помогнат. Јас ќе се навратам и на ова, ја споменавте Ирена Јовева, и сметам дека тие пријателства треба да се негуваат. Во два наврати како партија имавме иницијатива токму на лидерите на групите во Европскиот парламент кои што се за соработка со Македонија, да им се дадат одредени одликувања. Една меѓу нив беше Ирена Јовева, која што во изминатиот парламентарен состав на Европскиот парламент беше шеф на оваа група. Претходно беше Ханс ван Бален, кој што исто доаѓаше од редот на либералите, кој што жестоко се бореше тогаш со, нели, она реторика која доаѓаше од Грција, но ние не најдовме за сходно, ние поднесовме до кабинетите и на претходниот претседател и на овој, да им дадеме барем едно признание, да изградиме пријателства и да ги држиме блиску тие пријателства до нас. Мислам дека е важно, ваквите иницијативи важно ќе е, не треба отпосле на некој да му дадеме, бидејќи тие не се платени лобисти, тие навистина веруваат во она што ние им го кажуваме и врз основа на она што го гледаат како реторика која доаѓа од двете држави, треба да им се даде чисто еден мотив и да ги држиме цврсто тие пријателства, бидејќи сметам дека се додека имаме луѓе внатре во европските институции кои што го бранат интересот на Македонија, ние навистина можеме да се надеваме на некаков успех.